Секое физичко лице, субјект на лични податоци, има право да знае кои лични податоци се собираат, обработуваат и чуваат за него. За таа цел има право да побара од контролорот дали тој обработува лични податоци за него и доколку обработува да добие пристап до нив. За да го оствари тоа право, тој треба да поднесе барање до контролорот за кој што смета дека му ги обработува неговите лични податоци и да се запознае со нив. Контролорот има обврска, значи, да му обезбеди копија од личните податоци кои што се обработуваат еден месец после денот приемот на барањето. Значи, исто така мора да му обезбеди и информации за целите на обработката на тие податоци. Потоа категориите на лични податоци кои што се обработуваат, корисници или категории на корисници на кои што им се објавуваат тие лични податоци, особено корисници од трети земји и меѓународни организации. Потоа предвидениот рок на чување на тие лични податоци. Исто така има право на контролорот да побара да му направи исправка или бришење на личните податоци или ограничување на обработката на тие лични податоци и право на приговор против таа обработка. Има право, значи, да поднесе барање до Агенцијата на заштита на личните податоци и постоење на автоматизиран процес на одлучување, тука спаѓа и профилирањето. Доколку се сомневате дека вашите лични податоци се злоупотребени, можете да го искористите ова право на пристап до личните информации кај контролорот кој што ги обработува вашите лични информации и на тој начин да утврдите дали се тие злоупотребени.